Во текот на вчерашниот ден, Министерството за внатрешни работи спроведе засилена акцијска контрола на територијата на Република Северна Македонија за санкционирање на возила кои се движат со брзина поголема од дозволената, при што санкционирани се 953 возачи. Од нив, 77 возила се движеле со брзина над 50 км на час повеќе од дозволеното, а 17 возила се движеле со дури над 70 км на час повеќе од дозволената брзина. При тоа, 465 возачи ја пречекориле брзината во населено место, а 488 надвор од населено место. Засилените акцијски контроли продолжуваат. Апелираме до сите учесници во сообраќајот да ги почитуваме сообраќајните правила и прописи и на тој начин сите заеднички да придонесеме за подобри, посигурни, но и побезбедни патишта низ државата.